Војниците и старешините од касарната Кузман Јосифовски Питу во Тетово, предводени од командантот подполковник Блаже Николовски, беа домаќини на седмиот Араман новогодишен крос Кантри 2013. Оваа востановена манифестација, која традиционално секоја година се одржува во различни места на Република Македонија, е вградена и во програмските активности на Арама. Пред свечено построените екипи во кругот на Тетовската касарна, во која е стациониран третиот механизиран пешадиски батальон во составот на првата механизирана пешадиска бригада, му беше предаден рапорт на представникот на армијата на Република Македонија и на Министерството за одбрана и председател на МСВС во Арама. Рапортираше командантот на свеченоста мајор Фето Байрами. По интонирањето на химната на Македонија, председателот на Меѓународниот совет на воени спортови во Арама, полковник мајор Боро Симовски, прогласувајќи го за отворен седмиот крос кантри, им посака успех во надпреварувањето во Тетовската касарна, која годинава имаше чест да биде домаќин и организатор на овогодишната спортска манифестација. Во досегашниот период, во изминатите 7 години, не само за новогодишниот крос, туку и за останатите спортски активности во делот на атлетиката, покажавте дека армијата на Република Македонија, односно припадниците од армијата на Република Македонија, не само во рамките при Министерството за одбрана, туку и на државно ниво постигна многу солидни резултати. Меѓу останатото, јас ќе напоменам дека тука имаме и државни првци во планинско трчање, имаме освоено прво место во полумаратон, на маратон и така натака. И во овој момент ја користам оваа прилика на сите да им честитам за постигнатиот успех во севкупната на поцелата година 2013 година. Дозволете ми истовремено на сите да ви посакам голем успех при денешниот седми традиционален кросс-кантри, но исто така успех и во иднина. На новогодишниот кросс-кантри 2013 на Арама учествуваа припадници од армијата на Република Македонија и како и повеќе истакнати атлетичари и атлетичарки од повеќе места на Република Македонија. Сите тие беа задоволни што со своето учество даваат личен и конкретен придонес за реализирање на програмата на овој седми по ред крос. Во завршниот дел на најуспешните учесници во женска и машка конкуренција им беа доделени пригодни признанија, дипломи и медали. Низнат преварите и заедничковиот ручек тие другаруваа и ја продлабочуваа соработката која денес беше мощно успешна на спортски план. Јас сум Нури Амет од Скопје, сум атлетичар на трките и слушнав за оваа трка што ќе се држи овде на Арама и сакав да учествувам. И ми е задоволство да учествувам на оваа трка. Тоа е за добро за здравјето, за друштво ќе најдеме повише. Така. И ќе учествувам пак на овие трки што ќе имат на Арама. И со задоволство ќе бидам на овие трки. И верувам дека ќе имам и нешто успех на трка. Сите учесници како и организатори беа единствени во високата оценка за мощне успешноста во однос на остварувањето на целта и програмата на седмиот новогодишен крос на армијата на Република Македонија Кантри 2013, овој пат одржан во Тетово во касарната Кузман Јосифовски Питу.